Од името на Општинската организација на Сојуз на борци, честит нека ни е денот 3 ноември, ден на ослободувањето на Прилеп. Прилеп треба да се гордее со она што го дал во минатото, во сите револуционарни движенија. Прилеп бил изворник на револуционери и патриоти, а посебно во народноослободителната борба 41-45 година, кога најеминентни наши револуционери стоеа на чело на револуционарната борба против фашистичкиот окупатор, а и после тоа за создавањето и постоењето на независна Македонија. Прилеп со овој споменик, со оваа могила на непобедените, на познато место на револуционерите, како парк на револуцијата, даде свој допринос во одбележувањата, но и паметењето на сите народни борци, патриоти, херои, кои што ги дадоа своите животи за слободата на Македонија. Неслучајно првата пушка е пукната во Прилеп, 41 година против фашистичкиот окупатор. Не е случајно што многу народни херои од Прилеп, 15 народни херои имаме, со што треба да се гордееме и да ги почитуваме. Не е случајно што Прилеп беше еден од најреволуционарните градови, а за што покажува и ова могила на непобедените, каде што стојат останките на многу наши претходници, наши роднини, предци, кои што ги дадоа своите животи против фашистичкиот окупатор и со решенијата на АСНОВ 44 година се оформи Македонија после многу векови постоење на ропства и само времени одредени кралства кои што постоеле. Ова празнување градот херој секогаш го одбележува и никогаш овие настани да не ги заборави. Младите генерации треба да го паметат овој настан, затоа што рекол еден филозоф: „Без минато нема сегашност и нема иднина.“ Нека му е слава овде на сите борци, на тие млади луѓе и нека ни е честит празник, 3 ноември, вековит и никогаш да не се повтори повеќе одредени војни и слични, да живееме во мир, единство и за напредок, за подобар живот на нашиот народ.